Јас повторно сакам да ве поздравам од сите тие кои бевме заедно во Црна Гора. Беше една одлична конференција, со нас беа таму, со мене и Фани дојда и Ребека, Михаел и Никол. Така да тие бевме таму и се поминавме прекрасно. Мора да признам дека прекрасно се поминавме. Океј. Значи прекрасна конференција на многу водачи од Балканот и поздрави носам од сите. Една од проповедите која беше онака последна таму проповедана, беше од еден наш брат Ром, беше дека христијаните треба да се молат и да зборуваат и да копнеат за средбата со живиот Бог. И знаете, тоа е многу важна работа. Ние сега може да зборуваме за милион работи, ако сакате, можеме да зборуваме за теолошки теми, да го разложуваме писмото. Но ако не постои средба со живиот Бог, тогаш реално збориме за нешто што е мртво, нешто што не менува, нешто што нема да не обнови. Иако минатата недела богослужбата не беше дел од оваа серија проповеди, сепак темата на која зборуваше пастор Тони Барбутов се однесува токму на она за кој ќе зборам во оваа серија сега. Средбите со Исус. Средбите кои Исус ги имаше после неговото воскресение. Средбата со Бог е нешто за кое верувам дека човекот длабоко копне во својата душа. Верувам дека кој човекот ќе го доживее, ќе го сретне Бог, нешто внатре во него се буди, нешто некој копнеш, која верувам дека е умртвен од моментот на Едемската градина, од онаа голема разделба која човекот имал на почетокот од времето. Средбата со Бог која ќе искусиме е нешто кое буди нешто внатре во нас кој не може да го опишеме. Во Еденската градина на самиот почеток, во записот за тоа како се одвивало се, може да се прочита дека средбата со Бог била кулминација на денот. Не знам каква кулминација на денот имате вие. Можеби имате, не знам, работа која после, од која ќе се отидете дома и два чекате да си седнете во каучот, да си пуштите телевизор, некоја турска серија, не знам што и да гледате, или си пуштите музика, или си земете едно пиво, да си седнете малце така ладно пиво да се освежите. Што и да е, каква и да е вашата дефиниција за кулминацијата на денот. Или може да си седнете со семејството, може би вечерата ви е некаква кулминација, ќе си седнете на вечера, си зборите. Каква и да е кулминација на денот, е една бледа сенка од тоа што Адам и Ева го имале во Еденската градина, кога кулминацијата на денот се случувала, кога Бог се шетал во градината и тие имале заедништво со него. Во Битие 3 глава 8 стих, како што вели, во времето на денскиот ветрец, како што ние би кажеле на Митровден или не знам, на Ѓурѓовден, така во Еденската градина бил тој момент, во времето на денскиот ветрец, онака кога задува малце ветер да ја освежи градината. Тогаш, кога Бог се шеташе низ градината, тогаш кога го очекува неговото доаѓање, тие го слушнаа неговиот глас и се сокрија. Се сокрија затоа што знае дека Бог доаѓа. Средбата со Бог беше кулминацијата на денот. И после падот во грев, тие се одсекоа токму од таа средба и се сокрија. Тоа беше почетокот на денот. Библијата како книга е запис токму за тие средби кои луѓето ги имале со Бог од самиот почеток до сега. Тоест до моментот кога е завршена Библијата. Тоа се сведошта и приказни кои биле важни средби на поединци кои ги имале со Бог. Божиот збор, Библијата исто така ја нарекуваме и Божјата објава за човекот. Божјото откровение за човекот е толку важно што местата на кои Бог се јавил, човекот има нагон да ги смета за свети. Израел ја викаат светата земја. Па дури и деновите во кои Бог се јавил, човекот има нагон да ги направи свети денови и моменти, па да ги прогласи и за празници. Божјата објава или може би сега ќе препознаете, богојавлението е важен дел од Божјата природа, бидејќи Бог во суштина сака да се објави. Тоа е дел од Божјата природа. Бог сака да биде спознаен. Падот во грев ја оневозможи таа совршена и слободна комуникација со Бог.
Сега држам една книга, се вика Jesus Freaks. Многу интересна книга, ја си ја читав. Е полна со сведоштва за луѓе кои се следбеници Христови. И тоа е книгата, вика DC Talk and the Voice of the Martyrs. Ова е гласот на мачениците. Оние кои не успеале својата приказна да ја запишат, своето сведоштво да го кажат, своето приказна да ја раскажат. Ова е книга сочинета од приказни и сведоштва за мачениците кои се убиени заради Христос денес. Навака кога доаѓавме, ја замоли, пошто носев некои работи. Доротеја носеше книгата. Викам, ај прочитај едно од тие, додека се возевме, значи од последна петка до тука, такви кратки сведоштва се. Викам, прочитај некое кратко овој писмо. Доротеја го чита за една девојка од 80-тите во Етиопија која била мачена од комунистите. И Доротеја го чита тоа. Вика, добро, зашто ми даде тоа да го читам? Нели треба да ми малце поголема да го читам тоа? Пошто ќе имам сега ќе имам кошмари. И го разбирам тоа. Но таа девојка, која била измачувана, отприлика била колку Доротеја, била измачувана за верата, која била затворена во соба цела година, во темница, која никош во животот не си го вратила видот како што треба, затоа што очите и се расипале за време на таа цела година во темница. Библијата го има и тој аспект. Оние кои се Божите гласници, оние Божите слуги кои останале верни до самиот крај. Ја носи Божјата порака, ја носи Божјата објава и ни ја пренесува. Знаете, падот во грев, како што кажав, ја оневозможи таа совршена и слободна комуникација со Бог. Падот со грев значеше одвојување. Пред се тоа беше одвојување кое ние го предизвикавме луѓето и ние се сокривме. Адам се сокри. Не се сокри Бог. Бог дојде во градината, ама Адам се сокри. Поради таа причина жртвата, се извинувам, од самиот почеток, жртвата беше составен дел од средбата за Бог. Тоа што Библијата го открива е дека, знаете, тоа што ние го викаме грешка, мала невина грешка, а тоа што Библијата го нарекува грев, е многу сериозна работа. Кога ние кажеме, добро, тоа е една мала грешкичка, во Библијата тоа е грешка или грев или дело кое предизвика космички реакции. Со падот во грев целото создание на некој начин се отвори. Падот во грев беше само отварање една мала врата да влезе едно големо зло во созданието. Тоа значише падот во грев. Направи една огромна промена во целото создание. Хемијата се смени во целото создание. Тоа што Библијата го вели, платата за гревот е смрт, нема друга плата. И таа плата треба да се плати. Жртвата од таа причина од самиот почеток беше составен дел од односот со Бог. Падот во грев ја донесе таа голема поделба помеѓу Бог и човекот. Таа поделба и бариера не се состоеше ниту во јазикот, ниту во ритуалот, ниту во тешко разбирливиот видливо-невидлив свет на созданието. На почетокот ништо од тие невозможни работи за нас не беа проблемот. Главниот проблем беше гревот, тоест падот во грев. Вината и извлаканоста на човекот од злото нас не направи неподобни за средба со совршениот Бог. И тоа може да го видиме во една друга приказна. Знаете, ако во една глава од Библијата е сокриена целата вистина, тоест откриена целата вистина и сите информации, тогаш не може да читаме Библијата цела. Библијата е Божјото откровение и затоа се чита од почеток до крај. Затоа друга приказна од Библијата открива зошто ние не можеме да бидеме такви какви што сме да имаме средба со Бог. Оној Божиот пријател Мојсей кој сакаше да го види Бог, кој веројатно беше најквалификуван од нас да го види Бог, најпослушен, најдобар, најмек човек што постои, кога сакаше да го види Бог, Бог му кажа: не може човек, грешен човек, да ме види и да остане жив. Од таа причина, јас верувам дека дури и тоа некакво сокривање на Бог беше за наша
заштита. Кога Бог се спушти на планината Синај, тој се спушти како еден завиен во еден облак, во густ облак да не може да биде виден. И тоа не беше затоа што Бог се крие, туку затоа што човекот не може да поднесе. Тоа беше поентата. Бог повторно не заштити нас од себе си. Средбата со Бог секогаш значеше жртва, пренесена, совршена и невина жртва за вината и гревот кој човекот ги носи. Нема да зборам за тоа сега, што значи таа жртва, дали е потребна, ама зошто така, ама анима, мунди и слично и така натаму. Нема да зборам за таа тема, тоа може ќе биде некоја друга тема на разговор. Жртвениот систем во Стариот Завет е комплексен систем. Тоа можете да го прочитате во книгата на Левитскиот закон. Човекот правеше огромни напори само за да дојде до некаква средба со Бог. Може би некаков еквивалент на тие човечки обиди да се дојде до средба со Бог во денешно време се некакви места на поклонение на кои луѓето во денешно време одат. Има луѓе кои цел живот собираат пари за да отидат на едно од тие поклоненија во Израел. Да видат ни светите места, да се погледнат на гробот на Исус, на крстот на Исус, каде и да е на сите тие базилики. Имате места на поклоненија тука некаде на Балганот. Јас знам дека во Хрватска кога бевме се правеше голема джева, се креваше кога требаше се отиде во, како се каже тоа местото таму кај што се јавила наводно Дева Марија. И луѓето одеа таму. Имате во Рим места, во историјата имало места каде што за да се качиш на одредено поклонение треба да се качуваш на колена. И додека стигнеш таму некаде колената ти се веќе крвави. Тоа бил некаков еквивалент на тие жртви кои можеби во Стариот Завет луѓето принесувале, па забегувале и принесувале жртви, ги принесувале дури и своите деца. Понекогаш луѓето дури доживуваат нешто духовно и емотивно. Но оригиналната Божја замисла од самиот почеток не беше да се сретне за време на спектакуларниот раскошен празник или на најукрасеното и продуховено место, туку средбата со него беше обична како дневниот ветрец. И местото на средба со него беше средба било каде во градината, во најобичните услови каде што човекот се шеташе. Тоа е оригиналниот дизајн. Тоа е Божјата оригинална намера. Да биде толку секојдневна, толку обична Божјата средба со човекот. Злото, од друга страна, има таа природа да се прикрива и да имитира. Така, злото не може да е оригинално. Знаете кога ќе, например, јас секогаш се смеам на тие брендови, како например Adibas, наместо Adidas, Adibas, или Puna, не знам, или кој да се некој, кој знае што се брендови може да се како фалш брендови да се појават. Секогаш се смеам. И знаете што, тоа е ствари природата на злото. При злото не може да измисли нешто ново. Тој само може да го испреврти доброто, или да се прикрие, или да искушува со некое вистинско чувство, но испревртено за лоши намери. Такво е злото. Таква е природата на злото. Отварањето на вратата со падот за злото значише отварање на вратата за хаосот во созданието. Злото како концепт е нелогично во контекст на Божјото совршено создание. И затоа злото ние не може да го разбереме, дури не може да го дефинираме. Моментот кога ќе го дефинираме злото, знаете, ни бега. Например, еден обичен пример. Кој е лошиот сега? Русија или Украина? Овака, ако не размислите, Русија, овие таму дојдат, ама чекај малце. И секој ќе почне да размислуват, ќе видите дека малце покомплексно од тоа. Добро, луѓето, сите русили се лоши, а сите украинци добри или како? Кажем, добро, не е баш така, добро. И колку повеќе навлегувате во проблематиката, ќе видите дека некако злото ви бега од рацете. Не може да го фатите, не може да го лоцирате, не може да го... Знаете дека тие се лоши работи што се случуваат, но вистинскиот корен, онака адресата да ставите пин, да кажете, еве, тука е, едноставно ви бега. Такво е злото. Таман кога ќе помислите дека си го разбава злото, едноставно го снемува. Злото најчесто се појавува во некаква ефтина копија. Злото не може да го разбереме, па не може ни да го прифатиме.
Знаете, смртта, болеста е зло само по себе, така? Смртта никош не е природна. Јас не сум бил на погреб досега со зурли и тапани. Сите плачеме на погреб, затоа што ни е неприфатливо такво е злото. Неприфатливо е Божјето добро сознание. Од таа причина, од самиот почеток, со тоа што Бог повикуваше луѓе за своето име, а подоцна повика и народ кој ќе го носи неговото име, поентата беше Божјото откровение помеѓу народите и препознавање на Создателот и разликување од се она кое тој не е. Кога Бог го повикува Авраам, го повикува Израел, тој се појавува како вистинскиот создател на небото и на земјата. Поентата, мисијата која имаше Авраам да биде благослов на сите народи, или Израел кој требаше да биде царско свештенство, знаете што значи тоа во превод? Вие треба да бидете примерот за сите народи, кој сум јас. Да сите народи препознаат кој е создателот на светот. Не тоа да го забарикадирате во своите национални граници, да кажете тоа сме ние, ајде ги испотепаме сите други, пошто не ги бива другите, ние сме најдобрите. Не е тоа поентата. Поентата беше сите народи да бидат досегнати со Божјата љубов. Тоа беше поентата за Израел, за храмот, за повикот кој Израел го имаше. И секако, читајќи Библијата, ќе видите Израел повторно и повторно паѓа во таа мисија. Не ја исполнува. Средбата со Бог, онака како што читаме во Библијата, Божјата објава, може да биде најразлична. Една од тие приказни беше приказната за Јаков, кој спиеше на камен. Не знам како спиеше на камен, се зема еден камен и така се дремна. И тоа место се викаше Ветил или Бетел. Тоа во превод значи Божјата куќа. Тој таму во еден сон го сонува небото отворено и скалила по кои ангелите одат нагоре и надоле. Тоа беше едно богојавление за Јаков. Мојсей, од друга страна, го искуси Бог, кога Бог го повика како грмушка што гори, ама не согорува. Нели е тоа интересно? Вчера со Доротеја го гледавме, не знам дали сте гледале VeggieTales. Мене ми се омилени цртани, многу ги сакам. Ја раскажуваат приказната за Мојсе, ама онака на современ начин. И посебно што ми се допаѓа приказната за Мојсе што е раскажана во вестерн варијанта со каубојци. Прекрасно. Mo and the Big Exit. Во секој случај таму имаше грмушка која гори, а не согорува. Или беше уникатна како што кога Господ се спушти на планината Синај, па беше придружена со потрес, со чад, со други зборови како вулкан. Таква беше Божјата појава. Или пророкот Илија. Да кажеме Божјата објава или комуникација со него беше Илија го бараше во потресот, во огнот, во виолицата, но Божјата средба и Божјот глас го слушна во тишината. Тогаш Господ му зборуваше во апсолутната тишина. За ние да не го бараме Бог тука, таму и некаде и да биде толку неодредено, Господ бил милостив и ни покажал начини како ние да го бараме Него, како да го препознаеме Него. Храмот во контекстот на Израел во суштина е место на средба помеѓу Бог и човекот. Како што сум кажал повеќе пати до сега, според библискиот концепт, храмот е место на кое се преклопуваат небото и земјата. Со други зборови, тоа е место каде се среќаваат Божјото живеалиште и човечкото живеалиште. Храмот требаше да биде место каде Јахве, Бог Создателот, ќе престојуваше на земјата, но целата идеја за храмот не беше затворање на Бог во одреден објект кој ќе може да се контролира, иако израелците се обидоа тоа да го прават. Си мисле дека ако Бог е секај нас, ковчегот Божје со нас, значи ако имаме војна, ковчегот на рамене, одиме и каде е ковчегот, таму е победата. Или се дека ковчегот Божје во храмот, а храмот е во Ерусалим, никој не може да го победи тој град. На вистина, па пепел стана све. Го снема и ковчегот. Не беше тоа поентата за тој ковчег. Не беше тоа поентата на храмот.
Тоа не беше место каде што Бог ќе се затвори и ќе се контролира, туку тоа требаше да биде место на извор, од кое место ќе потече реката на исцеление, кој ќе го преплави целото создание и ќе биде исцеление за сите народи. Храмот во Израел, оној материјалниот храм, никогаш не ја достигна таа цел, бидејќи тој величествен храм беше само како една бледа слика, како показател на вистинскиот храм кој допрва требаше да дојде во светот. Можеби за нас не предизвикува никакви реакции тоа, затоа што ние живееме во демократско и не теократско општество, што е супер. Но Исусовата изјава дека тој е храмот и го представуваше своето тело како храм, кој ако го срушат, тој ќе го подигне за 3 дена. За тогашните луѓе тоа беше контроверзна изјава, доволна за смрт на крст. Тоа што Исус го кажа за храмот, ти века, ова што го кажа, ова заслужува смрт. За нас тоа е како, добре, сега кажал човекот, што е толку страшно? Па страшно е. Всушност, една од тие испревртени обвиненија кон него беа токму урушењето на храмот. Божем Исус имаше некакви планови да го сруши храмот во Ерусалим и да го изгради демек за 3 дена. Но како што ќе ни појасни тој, евангелистите, тој зборуваше за храмот на своето тело, кој ќе биде раснато, но тој ќе го воскресне на 3-тиот ден. Исус вели, каде се двајца и тројца во моје име, таму сум и јас. Замислете вака, во општество, каде целиот фокус за Бог, целата дефиниција за Бог е во еден храм. И дека само таму Бог е присутен, не може да биде присутен на друго место. Само таму е Божјата објава, не може да биде на друго место. И се доаѓа некој и кажува, ако 20 или 3 од вас се соберете во моје име, таму е Бог. Остајте во храмот. Па целиот систем пропаѓа. Сваќате ли? Тоа е исто како некој од вас сега да земе чекан, овој судскиот чекан, и да оди полица да каже, чекај малце, имате судски спорови нешто? Да, ја ќе ви го решам. Остајте тоа судот што ќе ви каже тоа. Тоа што јас ќе го кажам, тоа е валидно. Суди, полиција, тоа ништо нема врска. Јас тоа што ќе го кажам, тоа е валидно. Јас сум судијата од сега натаму. Од прилика така звучат тие зборови на човекот првиот век. Каде се 23 во моје име, таму сум и јас, е револуционерна изјава. Тој носи еден нов аспект во самиот концепт на средбата со Бог. Но ќе се навратиме на тоа. Во оваа пост-велигданска серија ќе погледнеме 3 приказни, 3 концепти за средбата со Бог, кои Исус ги имаше со своите следбеници после воскресението. Денес ќе обработуваме едно од моите омилени. Ќе работиме средбата која Исус воскреснатиот имаше со Марија Магдалена. Ќе очитам делот од Јован 20 поглавје, 1 до 18 стих. Слушате ја приказната. Во првиот ден од седмицата Марија Магдалена дојде на гробот рано, уште додека беше темно, и виде дека каменот од гробот е поместен. Тогаш оттрча и дојде кај Симон Петар и кај другиот ученик кого Исус го љубеше и им рече: го дигнале Господ од гробот и не знам каде го положиле. Тогаш излезе Петар и другиот ученик и појдоа кон гробот. И обајцата трчаа заедно, но другиот ученик трчаше побрзо од Петар и прв дојде до гробот. Тука се малце Јова мислам дека се фали, пошто он го пишува Евангелието, вика јас бев побрз од Петар. Некако така ми звучи тоа. И кога се наведна, виде дека лежи само повојот, но не влезе. По него дојде Симон Петар, влезе во гробот и виде дека само повојот стои, а крпата, што му беше на главата негова, не стоеше кај повојот, туку одделно свиткана на едно место. Тогаш влезе и другиот ученик, кој прв дојде до гробот и виде и поверува, зашто уште не го знаеа писмото дека тој треба да воскресне од мртвите. Тогаш учениците се вратија дома. А Марија стоеше кај гробот однадвор и плачеше. И плачејќи се наведна над гробот. И виде 2 ангела во бели облики како седат, едниот кај главата, другиот кај нозете, каде што беше лежало телото на Исус. И тие рекоа: жено, зошто плачеш? Им одговори: го кренале Господ мој и не знам каде го положиле. Штом го рече ова, се заврте назад и го виде Исус како стои, но не знаеше дека Исус.
Исус си рече: "Жено, зошто плачеш? Кого го бараш?" Таа мислејќи дека е градинарот му рече: Господине, ако си го зел ти, кажи ми каде си го положил, а јас ќе го земам." Исус си рече: "Марија." Таа се заврати и му рече: "Равуни", што значи учителе. И рече Исус: "Не допирај се до мене, зашто уште не сум се вратил кај мојот Отец. Туку отиди кај браќата мои и кажи им: се враќам кај својот Отец и вашиот Отец, кај својот Бог и кај вашиот Бог." Дојде Марија Магдалена и им каже на учениците дека го видела Господ и дека тоа и рекол. Амин. Тоа е една прекрасна средба која Марија го има со воскреснатиот Исус Христос. Јас верувам дека тука можеме да научиме многу работи. Како прво, пред гробот на Исус, Марија не можеше и не мораше да докаже ништо пред Исус. Тој веќе беше мртов. Таа не беше таму да се докаже дека е недобрата и непосветена христијанка и следбеничка, бидејќи Исус е мртов. Тој концепт на докажување веќе не постои. Не постои за тоа што Исус е мртов. Ако пред тоа имало некаков надпревар, а знаеме дека имало, учениците се расправале кој ќе биде од лево, од десно на Исус, кога Исус ќе стане цар, кој ќе биде министер за внатрешни, надворешни, не знам што, се расправале кој е поголем помеѓу нив, веќе таа игра престанува. Исус е мртов. Марија стои таму. Не како резултат на тој муабет и на таа расправија, туку како резултат на незината чиста љубов кон својот учител. И од таа причина, таа беше на гробот веднаш по завршетокот на саботата и веднаш во првата прилика кога можеше да го посети гробот на Исус. Чиста љубов кон Господ Исус Христос. После таа приказна гледаме дека е малце вознемирена од тоа што каменот е поместен, телото го нема, Марија ги известува апостолите, тие доаѓаат, Петар и Јован. И знаете, во 8 и 9 стих стои една многу важна работа за Јован. Јован тука е, во една страна се фали дека побрзо трча нели од Петар, но од друга страна тој е многу самокритичен кон себе си. Затоа што во 8 и 9 стих Јован за себе кажува: тој виде дека Исус го нема и тогаш дори поверува. Знаете, Тома го утепавме со тоа неверниот Тома до сега, со тој ужасен прекар што му го ставивме. А самиот Јован пишувајќи за себе, како оној помладиот кој трчаше побрзо, дека тој во суштина беше неверниот Тома пред Тома, затоа што приказна за неверниот Тома се уште не е ни раскажана. Тој раскажува во продолжетокот на оваа глава. Може да мислиме дека Јован е малце многу критичен кон Тома, затоа што е изнал неговата приказа за неверувањето. Но тој е само критичен, дека јас не верував, додека не дотрчав до гробот, па дури немав ни сила ни храброст да влезам, додека Петар прв не влезе пред мене, па после јас да влезам. Јас бев неверниот Тома пред неверниот Тома. Тој не веруваше додека не виде. Една од главните причини за тоа неверување, и тоа е многу важна поинта денес која сакам да нагласам, и за тоа Јован ја дава во 9 стих. Зошто не верува е затоа што, во 9 стих вели, зашто уште не го знаја писмото. Се уште не го разбра, не го знаја писмото. Познавањето на писмото е една од најважните работи. Преку доброто познавање на Божјата објава преку писмото Библијата, ние можеме да го препознаеме неговото делување и денес. Во средбите по воскресението, објаснувањето на писмото е една од најчестите работи кои Исус ги прави. Во овој случај, Јован кажува, уште не бевме го разбрале писмото. Кога Исус оди кон Емаус и им се придружува на 20 ученици, нешто што ќе го зборуваме следната недела, прва работа која Исус требаше да им ја објасни на тие луѓе е писмото. Да им стане јасно зошто се случуваат тие работи. Во тој случај тој го објаснува писмото преку крстот и воскресението, бидејќи целото писмо покажува кон него од самиот почеток до самиот крај. Исус е центарот на Божјата објава на земјата.
Ако некојаш и можеби имате сомнежи, јас имам сомнежи, да бидам искрен. Зошто е Исус толку важен од целата приказна? Мојсија е многу интересен, искрено да ви кажам. Животот на Мојсија е многу интересен. Давид ми е при срце, пошто е млад и не знам што, цар и така натаму. Зошто е Исус толку централна фигура? Читајте го писмото. Целото писмо укажува кон него. Исус толку многу пати сме го спомнале до сега, дека тој веќе станува како еден мит, како црвенкапа, веќе не размислуваме за црвенкапа. Сеќате ли? Црвенкапа е таму, супер си е приказната и готово, не размислуваме за таа приказна веќе. Ја знаеме почетокот, волкот, крајот, овој што е шумарот и све знаеме. Толку. Приказната за Исус не е таква затоа што таа приказна не е довршена. Сеќате ли? И сите ние сме дел од таа негова приказна која се уште продолжува. Јас и ти имаме улога во таа негова приказна. Затоа е таа многу уникатна приказна. Бидејќи тој ја пише од самиот почеток, тој ја живее од самиот почеток и тој ќе ја живее целата вечност. Тој е центарот на апсолутно се кој ние веруваме, апсолутно на се на што ние знаеме, тој е центарот на нашето откупување, тој е центарот, тој е причината за нашето спасение. Тој е создателот, тој е причината за се што постои. Читате Библијата и Библијата го открива токму тој аспект. Во нашиот случај, проповедањето на Божиот збор, читањето на Библијата и разбирањето е нашето секојдневно очекување со Бог овде на земјата. Секој ден, кога ќе отвориме Библијата и го читаме Божиот збор, го прифаќаме како Бог сега да го изустува за нас денес. Ништо поразлично. Без разлика на тоа што е пишано пред 2000 години. Христијанскиот пат е невозможен без длабоко продирање во Божиот збор и секојдневно среќавање на Бог преку неговиот збор. Подпирањето на нашата вера, да бидеме сигурни во нашата вера, без притоа таа вера да е придружена од свесното запознавање на Бог преку неговиот збор, лесно може да премине во вера во нешто друго, ама не во Бог. Сваќате ли? Ако мислиме дека нашата самоиницијативна вера, рационална вера е доволна без притоа да бидеме посветени на Божиот збор и на неговото откривение, таа вера станува вера во некаков идол. Бидејќи верата во Бог е вера која се заснува на односот кој го градиме со Бог. Не на информации кои сме ги научили и тука некаде се, не. Односот на Бог кој нас не трансформира и не менува. Лесен пример за нас е Израел во Библијата, кој постојано дури и со храмот, па дури и со ковчегот Божи, преминува во славење на други богови. Сега од оваа гледна точка кај што сме ние, како бе можевте бе? Ова е ковчегот на Јахве, а они ја слават Ашера. Божицата Ашера. Како е можно тоа? И па они од нивни контексти кажа, како е можно бе, секој од вас има Библија, а не ја читате да верувате во нешто сосема трето. И верувате во себе си. Во вашата самоиницијатива. Како е можно тоа? За нас денес тоа би значило некаква вера која не соодветствува со Божјата објава и вера која служи на некаква само утеха или самореализација или само оправдување. Во тоа христијаните сме махери. Лесна и прилагодлива вера според наш вкус и на начин на кој нас би ни одговарал. Во таква вера, луѓе мои, нема средба со Бог. Средбата со Бог понекогаш е нелагодна. Средбата со Бог понекогаш носи некој страф од тоа како ќе им иднината. Затоа што верата не ја полагаш во себе, во своето разбирање, туку во Бог. И прв пат кога ќе ја положиш твојата доверба и вера во некој друг, тоа е страшно чувство. Затоа што како кога возиш да го пуштиш воланот и да кажеш се некако автопайлот ќе ја вози колата. Страшно чувство е тоа. Каква сака кола имаш, имај, Тесла или каква и да е, страшно чувство да се пушти воланот, да се пуштат рацете од воланот, да се дозволи некој друг да ја вози колата. Такво е чувството на вера понекогаш. Познавањето на писмото и разбирањето на Божјата објава во историјата отвара пат да го препознаеме неговото делување помеѓу нас и во нас денес. Тоа е како кога градиш однос со некој близок пријател.
кога веќе го градиш тој однос веќе многу време и се познавате многу добро, од пријателот доволно да го слушнете само неговиот глас. Ниту да го каже вашето име, само гласот го слушнеш, веќе знаеш дека е тој. Или начинот на кој го изговора вашето име. Или дури понекогаш можете да го препознаете неговото присуство некаде во некоја просторија, или како ги поставил работи, и тоа може да се препознае. Веќе со Фани се препознаваме каде она е, каде она била, затоа што се познаваме толку многу добро. Почнуваме се препознаваме. Така е и градењето на односот со Бог. Колку повеќе го градиме односот со Бог, толку полесно ќе го препознаваме неговиот глас, толку полесно ќе го препознаваме неговото делување. Но тоа мора да биде засновано во темелно читање и проучување на неговиот Божи збор. Не може поинаку. Знаете, Марија остана на гробот. Си отидоа и Петар и Јован. Нема никој таму, Марија остана на гробот и остана да плаче. Тоа покажува една посветеност која јас не можам ни да ја разберам. Понекогаш во приказната, знаете ли што ми беше страф на мене која читав таа приказна? Дека Марија, иако е првата да дојде на гробот, со доаѓањето на Петар и Јован, тогаш ќе се појави Исус и на некој начин ќе го украдат благословот на Марија, која била прва на гробот. Заслужено треба Исус наизад прв да ја поздрави, така ли е? Она беше прва. Она беше таа која плачеше. Она беше таа најхрабрата да дојде. Благословот од Бог кој е за тебе наменет, не може никој да ти го земе. Ќе го кажам тоа уште еднаш. Благословот кој го има Бог за тебе, никој жив на овој свет не може да ти го земе. Никој. Не постои сила кој ќе ти го земе благословот кој Бог го има за тебе. Па макар и Свети Петар да се појави. Како што благословот кој Марија го доби со тоа што наместо да трча од соба во соба, седна кај Исусовите нозе и слушаше. На ист начин и овде благословот кој е наменет за неа нема да биде земен ниту од Симон Петар, ниту од Јован, само затоа што биле по-експресивни и слично. Не. Веќе во 12 и 13 стих гледаме Марија во едно подруго светло. 12 и 13 стих кажа дека Марија погледнала внатре и видела два ангела. Читате Библијата, ќе видите каква е човечката реакција кога ќе видат ангел. Например, ако читате за Захарија, таткото нема крстител, кога вршал првосвештеничката должност во храмот, само вака, значи тој ја врши првосвештеничката должност во храмот. Значи тој треба да гледа ангели. Тој затоа е таму. Сегете. Моментов кога тој влегува во храмот и кога ангел му се појавува, таму пише дека Захарија бил преплашен. Подоцна, кога ангелот се јавил и на Марија, Богородица, во Лука 1 глава 29 стих пишува дека Марија била многу уплашена. Средбата со ангел е страшна. Видите како Марија Магдалена реагира кога ќе види два ангела. Она си прави муабет со нив. Сега гледаме Марија без никаков страв разговара со ангелите. Не знам на што се должи таа незина нереакција, но тоа многу зборува за незината љубов и посветеност, па дури занес во Господа. Таа веројатно не ни приметила дека тоа се ангели. Наставно си прави муабет со нив. И доаѓаме до мене, за мене еден од поубавите моменти во Новиот Завет. Она се свртува назад и го гледа Исус, но не го препознава. Може би тоа ви звучи малце чудно, како не го препознала Исус, да не бил тоа некој друг. Знаете, последен пат кога таа го гледа Исус било пред 3 дена, но таа последен поглед кој таа го има на Исус е Исус раснат и унаказан. Римското камшикување и раснување на Исус, тој донесен во состојба на непрепознатливост. Тој малтене на крстот бил во лик на некаков труп. И сега пред себе гледа човек кој нема никакви видливи траги од такво страдање на прв поглед, а денес зборувам жив. Верувам дека затоа не го препознала.
Но има еден многу важен момент. Кога Исус и го изговора незиното име Марија. Има нека посебна близина која Јован сака да искомуницира тука. Јас ќе се обидам да предпоставам, ќе си ја земам таа слобода да предпоставам. Тоа не смеем да го правам како проповедник, да предпоставам и да наметнам некакво толкување на Библијата. Морам да го извлечам од внатре, но верувам дека такво нешто се крие во овој текст, кога Исус ја го кажува името Марија. Знаете, мојата сопруга Фани има еден обичај да им дава некакви имиња на оние кои ги сака. Значи, во никој случај од што ја сака таа личност не може да го каже името. И го кажа нешто друго, некоја варијанта на името, ама не го кажа тоа името како што е. Например, Заге, знаете, за Фани е Маге. Секојаш си ја вика Маге. Бенјамин е Фрањо. Има тоа прогрес како доаѓа до Фрањо. Лука на Галена е Луки, за Фани е Бруки. И се го викаме така. Бруки. Јас верувам дека начинот на кој Исус го изговорил името на Марија било начинот на кој само Исус го изговара незиното име. И таа го препознава Исус во тој глас. Тоа открива еден близок однос. Во тоа е суштината на апсолутно се односот со Бог. Изградениот однос со Бог е таков што ти го препознаваш Божиот глас секогаш кога ќе го чуеш. Злото ќе се појави во ефтина копија, па како што вика апостол Павле, и во ангел на светлината ќе може да се појави. Но затоа што твојот однос со Бог е изграден, ти го препознаваш Божиот глас и ти го разликуваш од било која ефтина копија, го разликуваш од било кое прикривање на злиот, ти го следиш Божиот глас наспроти се. Тоа е резултат на намерно вложување во тој однос и постојано пребивање во Божиот збор и во неговата заедница во молитва. Тогаш лесно ќе го чуеш Божиот глас како го кажува твоето име и ќе го препознаеш. Марија беше доволно за Марија да свати дека тоа е Равуни, незиниот учител. Исус и кажува, од сега натаму се е различно. Мојот татко е и твој татко. Мојот Бог е и твој Бог. Патот до таткото е отворен. Нема некој посебен храм, нема некој посебно место и нема некој посебен народ единствено преку кој Бог ќе се објави. Центарот на Божјата објава е Исус. Тој го отвори патот и преку верата во него ние доаѓаме во тоа заедништво со Бог слободно. Без 3 чекори напред, 2 назад, без некои ритуали, без некој посебно ходочашче, без некој аджилак, не, слободно во вера преку Господ Исус Христос. Марија станува првата личност која носи радосната вест на друг човек. Таа стана апостол на апостолите, така е наречено од црквата. Знаете, Исус не е врзан со нашите културолошки определби и ограничувања за тоа што можеше и не можеше да направи Марија како жена. Во првиот век жената, не знам што и така натаму. Исус не каже на Марија, де викни ги Петар и Јаков затоа што им важна информација да им кажам на сите луѓе. Он вика, ти оди кажи им на апостолите. Ти оди кажи им на апостолите. Исус ја дава на неја најважната порака, радосната вест за светот. Исус таа порака ја предава на Марија, која пренесува на апостолите. Сведоштвото е една од најјаките форми на комуникација, бидејќи раскажува средбата помеѓу човекот и Бог. Марија има сведоштво за средбата со Исус. И знаете ли што? Ништо не може да ја убеди наопаку. Ништо не може, дури ни смртта, не може да ја разубеди дека таа не го видела Исус. Тоа е сведоштво. Оваа книга е полна со такви сведоштва од луѓе од први век и од луѓе од 21 век. Луѓе кои имале средба со Исус, ги измачувале ги, не зашто све не им правеле, работи кои мене ни на памет не им паѓаат. Толку зло може да биде да нанесе човекот. Луѓе кои кажале, што сакате ми, правите ми, јас имав средба со живиот Бог. Ништо друго нема да те држи во верата,
ако немаш средба со живиот Бог. Ништо друго, верувате ми. Ќе дојдат ситуации во животот, како што вика Исус, за некој семе ќе падне во каколот, ќе падне помеѓу трње, ќе дојдат грижите на живот, ќе го заглушат тој плод, нема да има плод. Некој семе ќе падне покрај патот. Ќе порасне брзо, супер, арно, ама ќе дојдат. Устари, на патот тоа нема ни да порасне, тоа птици ќе го исколуваат. На каменото тло ќе падне, можеби брзо ќе порасне, ама затоа што нема корен, ќе се појави сонце и ќе овене. Единствено зрното на плодна почва која ќе падне, ќе биде она која ќе даде товар, плод. А тоа зрнце паѓа само со средбата со живиот Бог. Сведоштвото е нешто кое ние го имаме пред да изјавиме нашата вера во Бог преку крштението. Крштението е завет склучен со Бог и е јавен знак за внатрешната искриена вера, која доаѓа преку средбата со Бог. Божјиот збор, место во кое се среќава Бог. Па дури како што кажав и на 20 ученици, Исус имаше потреба да им го објасни писмото за тие да разберат. Зошто јас сум во оваа служба се темели токму на читањето на Божјиот збор. Аз го препознав Божјиот глас помеѓу редовите на Библијата. Тогаш кога бев тотално изгубен, имав 19 години, веќе студирав музика и се ми беше супер, се гледав во тој музички свет. Многу ми беше лесна музиката, сакав хармонија многу, продукција сакав многу, се сакав. И гледав во една таква перспектива за мене. Но на таа една конференција во Полска, каде што посветив многу внимание на Божјиот збор, помеѓу редовите го препознав Божјиот глас. Тогаш кога Исус наводно го прашуваше Петар: Петре, дали ме љубиш? На крајот на Евангелието според Јован, тие прашања ги препозна дека Господ ги имаше за мене. Директно за мене. И знаете што? Да се пренасочи животот од музичар кон теолог не беше лесна работа за мене. Воопшто. Но стана една од најлесните работи затоа што знам дека тоа беше Божјиот глас за мене. Неверојатна радост ме обви тогаш кога донесев таа одлука. 23 во Исусово име. Тоа е концептот на новиот храм, тоа е концептот на новата средба со Бог. Во ова серија ќе зборуваме за причеста во прекршувањето на левот. Нешто кое Господ Исус го оставил за нас, да имаме интимно заедништво со Него. Сега ќе ве охрабрам. Ако можеби некој од вас немал средба со Бог или немал средба со Бог одамна, да ги затвориме очите и да бидеме отворени за таа средба со Бог. Затоа што верувам дека Господ сака да се сретне со секој еден од нас. Тоа беше неговата намера од самиот почеток. Тоа беше неговата намера со целата историја на објава која има и преку Исус Христос во вера, тој сака да се сретне со нас. Ајде да поминеме минута во тишина, да очекуваме Божјата објава, да очекуваме Божјата средба и за крај ќе се помолам. Дојди, Свети Душе. Како што црквата се моли веќе 2000 години, дојди, Господи. Дојди, Свети Душе, помоги нас. Исполни не со Твоето присуство. Сакаме, Господи, да имаме средба со Тебе, да Те препознаеме. Да го препознаеме Твоето делување, Твоето доаѓање, да ги слушнеме Твоите зборови, зборови кои за нас се живот. Господи, јас Те молам, зборувај ни, Господи, се повеќе и повеќе да можеме да го препознаваме полесно Твојот глас, Господи. Сакаме да слушаме што имаш да ни кажеш, да ни нахраниш од Твојот вечен збор, да бидеме сити и исполнети со Твојата радост и со Твојот мир. Господи, само во Тебе можеме да го искусиме Твојот мир и Твојата радост. Дојди, Господи.
Дојди Господи. Дојди Господи се Христе. Исполни, сакаме да имаме средба со Тебе. Како онака како што имаше Марија Магдалина, Господи. Да го слушнеме нашето име и да Те препознаеме Тебе. Дојди Боже мој. Биди дел од нашиот живот. Сакаме да бидеме дел од Твојата приказна за ова создание. Амен.